Третиот квартал од годинава со полоши резултати кога се работи за безбедноста на водата за пиење во руралните средини во Тетовскиот регион. Според испитувањата на Центарот за јавно здравје, од 102 мостри од селските водоводи, 82% биле бактериолошки неисправни, додека во однос на физичко-хемиските анализи 14% биле неисправни. Мештаните на повеќето села велат дека водата од чешма ја користат само за готвење, додека за пиење купуваат, иако сметки плаќаат. Стално даваме пари кој да прегледува водата, али така вика не е чиста. И ние не пиеме, и ние не пиеме вода од чешмата. Пиеме ваќе за кување, тоа направи, иначе да га пиеме, не га пиеме. Не е чиста, не е. У селу сад се ради нова мрежа, ја сум од селце, нова мрежа, мислим да ќе биде болје. А до сад не е чиста вода опште у село. У маркет купувамо, има и извори. Па некако пушти чешмата, бела све е. Зошто, како тоа, после ќе се избистри, ама не е баш убава за пиење. Доктор Ратко Давидовски, специјалист по хигиена и здравствена екологија, вели дека при направените анализи на водата од селските водоводи, за среќа неисправноста најчесто произлегува од колиформни бактерии, но тоа е аларм дека водоводите во селските средини не се одржуваат соодветно. На што се должи сето ова? Пред се на неодржување на извориштата, неодржување на каптажите, чести дефекти во водоводната мрежа, нестручно одржување на водоводите и отсуство на дезинфекција. Напоменувам, отсуство на дезинфекција. Тоа е основното нешто што може да не спаси од овој голем, висок број на микробиолошки неисправни резултати. Инаку водата во водоводот со кој Тетово се снабдува со вода за пиење е исправна и безбедна.